По замрзнувањето на цената на лебот и тестенините, на ред се и млекото и млечните производи, а според министерот за економија Бектеши, се прават анализи за мерки за намалување на цените на оризот, шекерот и јајцата. Ваквите мерки, за разлика од ограничувањата на маржите кои предходно се носеа, се повидливи за граѓаните, кои во маркетите ќе донесат пониски малопродажни цени на основните производи во време на инфлација и вртоглав раст на цените. Високи, да, високи се многу. Треба, како не? Да, претерано се високи. Цените претерано се високи на млекото и на млечните производи. Све, сите тие треба да се на замрзнат. Сигурно. Само не 10%. Знаете, на оваа криза во Украина, Русија, многу производи меѓу нив и млечните ги дигнаа цените без некое реално оправдување. Ги дигнаа заради тоа што не увезуваме млеко до Украина. Но за разлика од мерката која се донесе кај лебот, со која се одреди највисока цена од 33 денари, над која не може да се продава лебот, кај млекото одлуката да се намала цените за 10% во однос на овие што ги имаат во моментов, најде на остри реакции кај млечната индустрија. И додека министерот за економија укажува дека мерките се носат врз основа на анализи, кај млекото голем дел од помали и средни млекарници, откако добија субвенционирана струја, ги намалија цените. И сега со наложувањето за поевтини цени за дополнителни 10%, тие велат дека ќе работат со загуба и се создава нелојална конкуренција. Пример, ако две компании пред да добијат субвенции на струја продавале млеко по 80 денари, една од компаниите ја намалила цената на млекото поради субвенциите за струја на 70 денари, а другата не. Сега со оваа мерка, онаа компанија која го намалила млекото на 70 денари, треба да го намали за уште дополнителни 10% и тоа би се продавало за 63 денари. А онаа која не ја намалила цената на млекото, а користела субвенции, ќе може да го продава и за 73 денари. Мерката за намалување на цената за 10% ќе почне да важи од 15 март па се до крајот на мај. Министерот за економија Бектеши апелираше до млекопрерапудувачите да не ги намалуваат откупните цени на сточарите за сметка на ваквите мерки кои ги носи владата.